Добро вечер. Започнува ново саботно лото дружење. Драги наши лото пријатели, добре ни дојдовте во 16-тото коло по ред за оваа година. Ако сте ја предизвикале среќата и сте дел од вечерашното лото издание, ве канам да останете со нас до самиот крај, за да видиме какви сѐ добивки ќе имаме оваа вечер и колкумина ќе се најдат на списокот на среќни лото добитници. Доколку не следевте минатиот пат, сигурно знаете дека фондот за седумка од вечерва започнува да расте, па така вечерва главната премија ќе изнесува над 10 милиони 100 илјади денари. Ви посакувам среќа, драги мои. Можеме веднаш на самиот почеток да ги поздравиме членовите на комисијата, три прекрасни дами кои што ми прават друштво во студиото на Канал 5 телевизија. Добро вечер за вас. Добре ни дојдовте. Вечерва во улога на претседател ни е госпоѓа Елизабета Лотич Микулец. Бети, дали е сѐ во најдобар ред? Да, Маријана, добро вечер на сите гледачи. Сѐ е во најдобар ред. Извлекувањето може да започне, на сите им посакуваме вечерва многу среќа. Така, ви благодарам многу. Им посакуваме среќа, се разбира, на сите оние кои што се дел од ова вечерашно 16-то по ред лото издание. Одиме со џингл. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерва е 2 милиони 861 илјада 670 денари. Има одиграно 95 389 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 430 835 денари и фондот за седумка, драги мои, е 10 милиони 166 илјади денари. Сѐ е подготвено. Се надевам дека и вие сте подготвени во својот дом. Топчињата може да паднат токму сега. Лото играчи, ви посакувам многу среќа. Во исчекување сме на првиот вечерашен лото број. Да видиме како ќе започнеме, како ќе го стартуваме ова 16-то коло. Драги мои, за почеток запишете го бројот 3. Првиот лото број е бројот 3. Одиме понатаму, на ред е вториот број. Следниот извлечен број е бројот 20. Го извлековме бројот 20. 3 па 20. Тоа се досегашните извлечени лото брои. Броеви, а ние продолжуваме понатаму. Следниот број е бројот 21. Го извлековме бројот 21. Потсетувам уште еднаш, играте за седумка вредна над 10 милиони 100 илјади денари. Веќе го извлековме и четвртиот број. Запишете го бројот 15. Четвртиот лото број е бројот 15. Веќе имаме добивки со четири погодоци. 300 денари изнесува оваа добивка. Да видиме каква промена ќе направи следниот извлечен број. Го извлековме бројот 5. Заокружете го бројот 5. Се зголемија добивките со четири погодоци, моментално неколку петки. Го извлековме бројот 30. Заокружете го бројот 30. Овој број ни донесе многу добивки со четири погодоци и навистина голем број на добивки со пет погодоци. Сѐ уште немаме добивка со шест погодоци и ова е последниот број. Да видиме што ќе ни донесе овој број. Извлекувањето го завршуваме со бројот 34. Седмиот извлечен број е бројот 34 и погледнете, овој број ни донесе една шестка. Вредна над 260.000 денари, се разбира, како што гледате, многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 3, 20, 21, 15, 5, 30 и бројот 34. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 3, 5, 15, 20, 21, 30 и бројот 34. Ајде веднаш да го погледнеме веднаш неофицијалниот извештај. Вечерва една шестка вредна 265.631 денар. Со пет погодоци имаме 107 добивки со вредност од 1655 денари и со четири погодоци имаме 1818 добивки со вредност од 300 денари. Во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 10.440.000 денари. Честитки до сите оние кои што си освоија вечерва добивка, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на Канал 5 телевизија. А сега, од лото играта се селиме малку во светот на инстант лотаријата. Би кажала дека инстант лозот Фрути за кратко време стана еден од омилените инстанти помеѓу играчите, токму поради едноставната игра и 15-те главни премии. Имаме среќна вест токму од овој инстант лоз. Весна и Саша Христовски од Скопје си освоија главна премија вредна 400.000 денари. Пресреќни за добивката, тие ги посетија просториите на Државна лотарија, каде што ние ја потврдивме и исплативме добивката, а тие пак ни ја раскажаа својата среќна приказна. Велат за себе дека се редовни играчи на инстант лотаријата, но овој пат купиле само еден инстант лоз и тоа од среќното продажно место на Државна лотарија во Капитол. Како што велат, го понеле со себе овој инстант и го заборавиле во новчаникот, не знаејќи дека токму таму се криела главна премија вредна 400.000 денари. Средствата ќе ги искористат за подароци за децата, но и Весна ќе се поднови со нов автомобил. Честитки до овие среќни добитници на 400.000 денари од инстант лозот Фрути, а во продолжение, драги мои, ве потсетуваме токму на овој инстант. Ајде да го погледнеме прилогот. Државната лотарија ја збогати палетата на инстант лотарија со инстант лозот Фрути, кој што нуди освежителна забава. 15 премии од по 400.000 денари и многу други парични добивки. Играта е едноставна и брза. Сѐ што треба да се направи е да се изгребат петте полиња со Фрути броеви и 20-те полиња со твои броеви, а потоа да се пронајде барем еден пар истоветни броеви. Во полињата твои броеви може да се открие и дополнителна можност. Доколку пронајдете символ 2X или 5X, со што ќе се помножи добивката. Инстант лозот Фрути нуди 15 главни премии по 400.000 денари, како и добивки од по 50.000 денари, 30.000 денари и така натаму. Дел од среќните добитници со кои се запознавме се: Ѓорѓе од Валандово, семејство Николовски од Велес, Марија од Кочани и семејство Трајановски од Делчево. Не пропуштајте да го пробате овошниот инстант лоз Фрути на Државна лотарија. Инстант лозот Фрути е веќе на продажните места на Државна лотарија ширум Републиката. Така е, побарајте го овој инстант лоз Фрути, станете добитник на 400.000 денари. А сега, драги мои, стигнавме до нашата втора игра Џокер. Сѐ е подготвено за Џокерот, но пред да ги извлечеме броевите, нормално одиме со краток џингл. Останете со нас. Ајде, најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното Џокер извлекување е 427.590 денари. Фондот на добивки е 213.795 денари и 1 милион денари изнесува премијата на Џокерот. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме кои броеви ќе ги извлечеме во рамки на ова Џокер извлекување и какви сѐ добивки ќе имаме. За почеток, запишете го бројот 1. Вториот број на Џокерот е бројот 4. Третиот број е бројот 1. Четвртиот број е бројот 2. Претпоследниот број е бројот 6. И како за крај, запишете 0. 141260. 141260. Вака гласи вечерашната џокер комбинација и можеме да го погледнеме неофицијалниот извештај и пополека да привршуваме со ова вечерашно лото издание. Што имаме тука? Како што можете да видите, со четири погодоци имаме една добивка вредна 28.593 денари. Со три погодоци имаме 22 добивки со вредност од 1300 денари. Со два погодока имаме 282 добивки со вредност од 101 денар и со еден погодок имаме 2361 добивка со утешна вредност од 30 денари. И во следното коло знаете дека играте за џокер премија во износ од 1 милион денари. Честитки од мене до сите оние кои што си освоија вечерва добивка, како од играта Лото 7, така и од играта Џокер. На останатите ќе им посакам уште еднаш повеќе среќа во некое наше следно издание. Не заборавајте дека потребно е да верувате во среќата и да бидете постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5. До видување.